Ова е само еден од повеќето објекти кои го узурпира Шарпланинскиот масив. Се работи најверојатно за угостителски објект, планиран да се гради на неколку ката, лоциран покрај патот за Тетовското кале. Од ваквите дивоградби буквално се бетонирани по ниските предели на Шара, кои се единствените места за прошетки и рекреација надвор од урбаниот градски хаос. Но за жал, велат тетовци, и последните слободни зелени површини кои ги користевме, градежната мафија започна да ги присвојува. Село Шара е уништено више. Нагоре нека попова шапка е се уништено. Се прават без план куќи, мотели, ресторани. Тоа е штетно за населението, голема штета и за природата. Експертите велат дека токму ваквите објекти кои се градат без никакви одобрени нормативи, се едни од причините за појава на слечишта на Шар планина. Тој го узурпирал некој дел кој што е непогоден за изведба на било каков објект. Тој го извел, меѓутоа со тек на времето може да се случи, значи истиот објект да или да клизне или да напука од разни процеси природни кои што се појавуваат на самиот локалитет, односно на микролокацијата за објектот. Познавачите на приликите велат дека Шарпланинскиот масив, кој е најголем во Македонија, е запуштен со години. Потребно е за целата планина да се изработи просторен план, кој ќе представува основна мапа за изградба на објекти, искористување на водите, шумата, но и развој на туризмот. Само на тој начин ќе се спречи хаосот кој владее на Шара, вели универзитетскиот професор Енис Јакупи. Тука постојат шарските води, значи е најбогата со води, и тие води ги собираме и ги носиме. Од друга страна, Шар планина ни е најголемата туристичка зимска атракција на Република Македонија и така натаму. Значи, таму дури ја може да го речам дека Шар планина е мал град. Затоа елементарно е изготвување, односно за регионот на Шар планина треба да се предвиди просторен план. Од општина Тетово вела дека работат на изработка на урбанистички планови само за селата на Шар планина. Тие ќе придонесат за планско редување на градежниот простор, но и заштита на шумите и водите во нивна непосредна близина. За дивоградбите вела дека се изготвени решенија за нивно уривање, кои ќе се спроведат согласно програмата за извршување донесена од родоначалничката Тиутарифи. Решение за уривање има и оваа дивоградба по Тетовското кале, но досега локалната власт не спровела ниту една одлука за уривање на бесправно изградени објекти. Најпознатата фудбалска легенда Драгослав Шекуларац денес беше во посета на Тетовското село Жилче. Иницијатора воедно и негов домаќин беше неговиот ученик по потекло од Жилче Бошко Ѓуровски. Шекуларац низ Тетовско помина откако бил во посета на родниот Штип. Ишо сам да обиѓам моје родно место Штип, да се подсетим на младе дане, де сам почел фудбалску кариеру, тоа е... У Отинју сам почел, така да сам тео да видим колку се Штип изградио, како сад изгледа, јер нечу имати више прилике да то видим. Па успут сам, због Бошка Ѓуровско, дошло да обидем и негово место да се он родио и тако даје. Ја сам био тренер негов у првом тиму, он дошел врло млад, тад још нисам био тренер. Пратио сам целу негову кариеру и кад сам постоо тренер Звезде, био ми еден од најдисциплинираних играча и најболих, тако да му знам и брата и нега још од малена. Кад се сетим своје младости и кад се сетим свега онога, и сад кад видим како е све тоа изграđено три пута више и боље, онда сам поносан на Македонију, на Штип и тако даје. Примили су ме изварено. Обечали се да ќе да ставе споменик мој, то е едно признање за целу кариеру што сам споменио Штип, да сам роден у Штипу и тако далје. Одиграо сам и опроштену утакмицу тамо и тако да сам се провео под ове старе дане феноменално. У моје време ја мислам да било најлепше, они сад мисле да е најлепше, тако да е тоа Бог добро расподелио да свако има свог идола у 10-15 година живота. Бог ми е мило што такви луѓе како Шекуларац дојдоа да те најдоа време да, како господин Калджарович, да дојат во Жилче. Многу ми е мило да се видам со моите другари во Жилче, да ги угостиме на наш жилечки начин. Сите се уживаме тука. Тоа ми се многу добри пријатели. Искористиме оваа прилика затоа што Шеки беше во Штип, таму каде што е роден, му ветија дека за една година ќе направи
еден спомен плоча таму во паркот, сигурно зборуваше за тоа, каде што ги почнал првите чекори фудбалски, така да ете, направихме на турнеја по Македонија, некои луѓе се по прв пат Македонија, бевме во Охрид, во Штип, во Струмица, Гевгелија, Сабајле бевме кај Дарко Панчев, го видовме и Киро Дојчиновски во Скопје, сега сме во Жилче и се ракеме за Баград. Едно уживање и со Господ напред да се гледаме почесто. Шеки бил голем шармер и во секоја ситуација како тренер наоѓаше прилика да ги мотивира играчите. Значи не само фудбалски, него он беше еден играч кој беше нестрашен како брат Милко на некој начин, меѓутоа имаше големо искуство, животно и тоа го пренесуваше на нас играчите, беше многу голем мотиватор и требаше да биде он шампион на Европа пред оваа генерација 91-а, меѓутоа немаше малку среќа во некој средби со Кел, ми се чини дека во тоа време, јас бе отидов више во Женева, не бев со него, меѓутоа ми е голема чест што ме бил тренер. Двете фудбалски легенди по потекло од Македонија денес во Жилче седнаа на заедничка маса со своите пријатели и сонародници. Се евоцираа спомени за времето некогаш и времето сега, и тогаш и сега кога фудбалот е најважната споредна работа во светот. Секако кој ќе дојеш во родниот крај, секогаш е дома. Ние велиме, кога дома? Јас сум дома сега, ова ми е дома. И кој се деси некој ствар ваков, како што е легендата Шекуларац. Јас сум бил малечок, он кој играл фудбал, да дојде во нашево село и е како еден празник. Бошко, што да кажам, не само Македонија и поранешна Југославија, и светот го знае Бошко како Бошко Ѓуровски и Милко брат му се разбира, а ние жилчаните сигурно да се гордееме дека деца наши еве се прославува во светот. И исто и они се легенди и они знамето ни го вијат на Жилче. 10 година са сином овог места, са господином Шекуларцем. Велика ми е част као државнин Соединетите Амерички Држава, да, каде се вратим у бившу Југославију, а поготово у дивну земју као што е Македонија, да имам дивни пријателја и да сам овде у његовом родном месту, и то е дивно сеќање. Било би добро да омладина, будуќе поколења, такође имају многу успеха у раду и животу, као што е Бошко и господин Шекуларац. Шекуларац, само негово име, тоа е као да речете Касиус Клеј или Майкл Джордан или Пеле или Озебија. Као дете кој сам роден у Црној Гори, сеќање на Шекуларца, тоа е нешто дивно сеќање. Тоа е као данас речемо што е за Србију у спорту, за сву омладину, не само у Србији, него и у Македонију Ѓоковиќ, тако и Шекуларац био у моје време кад сам био дете, кад сам био млад, и ево, доживио сам да будем у неговим задњим годинама, старим годинама, да будем негов пријател и да се дружи сам. Драгослав Шекуларац беше најпознатиот фудбалер и легенда на југословенскиот и светскиот фудбал, втората звездина звезда. Неповторлив дриблер кој во црвено-белиот дрес играше 11 години. За фудбалскиот клуб Црвена звезда изиграл 357 надпревари и постигнал 119 голови. Пет пати бил првак на тогашна Југославија и еднаш победник на националниот куп. Неговиот ученик Бошко Ѓуровски за прв пат на стадионот Маракана стапнал на 14 годишна возраст, а предходно играше за пионерите на Тетек со Тетово. За фудбалскиот клуб Црвена звезда настапувал 9 години, при што вкупно одиграл 509 надпревари и постигнал 103 голови и три пати учествувал во освојувањето на шампионската титула. Во
чест на 16-годишниот Леонардо Богоевски од Јагуновце, кој го загуби животот во сообраќајна незгода минатата година кај село Теарце, попладне во содржа меморијален мотокруг. На манифестацијата присуствуваа неговите пријатели, роднини и мотоклубот Нокни волци од Скопје. Моторџиите тргна од Јагуновце кон Теарце, поминаа низ Тетово и повторно се вратија во родното село на Леонардо. Јас сум Дејан Спасич. Настава се одржува во чест на Леонардо Богоевски, кој се жал минатата година, 19 октомври, погинаја со штино другарче во село Теарце. И по моја идеја и моја иницијатива успеав овој проект да го реализирам. Почесни гостини се ноќните волци. Господин Ленин го замолив да присуствува со неговата екипа. Се сложија, дојдоја. Сеја планираме да направиме еден мотокруг во чест на Леонардо. Ќе возиме од тука, ќе одиме во Теарце, ќе направиме кратка пауза во Теарце, кај што, на место кај што погинаја, да дадеме почит. После возиме во Тетово, Тетово автопат. Од автопат се враќаме тука повторно. Ќе одиме до вече до почелјапалиште. Таму ја запалиме свеќа. Тоа е. Баш на овој начин. А како е поврзано тоа со Леонардо? Па Леонардо живеше за овие работи. Леонардо, значи, беше голем љубител на мотори, коли, такви работи. И на друг начин не постои никаква шанса да му дадеме почит, единствен начин е овој, да го одбележиме овој ден. Јас сум Ленин Јовановски, председател на мотоклубот Нокни волци. Ние сме присутни на настанов по барање на мајката на Лео и неговите другари. Не исконтактира, ни кажа за овој настан, беше желба да присутуваме тука, да во негова чест извозиме еден мотокруг како Нокни волци. Ние оценивме дека треба да исполниме желбата и ако со тој наш гест барем малку придонесовме да ја ублажиме болката и тагата на родителите и неговите пријатели, ќе бидеме многу задоволни. Значи, ние, еве, уште еднаш како Нокни волци, како клуб кој што е надвор од оние стереотипи на насилни клубови и клубови кои што се занимаваат со недозволени работи, ја покажуваме уште еднаш нашата нашето пријателство, добрина и хуманиот аспект на моторџиството. Во Тетово над 350 граѓани ја примиле вакцината против грип од почетокот на имунизацијата. Поради зголемениот интерес за имунизација на населението од овој район, од страна на центарот набавени се вкупно 3000 дози. Интересот на тетовци да направат нешто повеќе за заштита на нивното здравје од година в година расте. Некои се вакцинираат првпат, додека за други имунизацијата против грип е пракса која ја спроведуваат секоја година. Тоа што е карактеристично е намалувањето на возрастната граница на луѓето кои се одлучуваат на вакцинација, а поради соученост со хронична болест, како белодробно заболување, диабет и слично. Мене ми е вакцината прв пат, зашто сум слушнат преку јавност, дека сваки што има болест, бронхит, диабет или више притисокот, е нужен за да прима вакцината. Не примам прв пат, сум примил и порано сум примал, само една година имам прескочено и сметам дека треба да се примат инекциите, затоа што и таа година беше за мене доста лоша во однос на грипот. Немав заштита и морав на друг начин да се лекувам. Стално што инекција примамо, стално земамо ми. Имате некоја корист, сте приметиле нешто, сте забележале дека ви помага? Па ни помага, како не. Кога примамо инекција, многу подобро се осеќамо. 7-8 години како примам, редовно, имам добро се осеќам. Може да ме фати грипот од на ноге. Би препорачала сите да примаат кои се хронично болни највише. Цената на една вакцина изнесува 400 денари. Од центарот посочуваат дека вакцинацијата е неефикасна мерка за заштита од грип.
А вакцинацијата посебно се препорачува кај луѓе со хронични заболувања на срцето, набилите дробови, кај лица со анемија, кај бубрежни болни, диабетичари, лица кои професионално се изложени на ризик од заболување како здравствен персонал и персонал на јавни служби, и кај луѓе над 60 годишна возраст. Грипот е заболување кое многу лесно и брзо се пренесува од болен на здрав човек, поради што спаѓа во најмасовните заболувања во светот, се карактеризира со брз почеток и со силно изразени општи симптоми, како висока температура, малаксалост, треска, главоболка, болки во зглобови и мускули, сува кашлица и друго. Буџетот е неразвоен и нереален, бидејќи нема да се оствари планираниот економски раст, вели во неделното интервју за Радио Слободна Европа председателот на Собраниската комисија за финансирање и буџет и пратеник на СДСМ Маријанчо Николов. Според него, на Македонија ѝ е потребен раст од 6 до 7%. Па таквите тврдења ги базираме пред се и на предходната пракса при презентирањето на другите буџети од предходните години во Собрание, кога владата постојано испаѓала со оптимистички проекции за растот на бруто домашниот производ, но на крајот од годината се потврдувало дека тие не се реализираат и не се остваруваат, и се случувало при неостварување на тие предвидени стапки на раст, владата да посегне по зголемување на буџетскиот дефицит, односно задолжувањето на граѓаните на Република Македонија. А плюс на тој аргумент, го темелиме аргументот што и буџетот еве за 2015 година, иако беше предвидена стапка на раст од 3,5%, гледаме дека во првото полугодие на 2015 година просечната стапка на раст е 2,9%, значи се доведува во прашање остварувањето и оваа година на стапката предвидена на растот, и значи и затоа сметаме дека 4%, колку што предвидува власта за наредната година, ќе биде тешко остварливо. Дополнително на тоа е, нели, изборна година, каде што знаеме дека голем дел од процесите воопшто во државата и во економијата се стопираат или компаниите се воздржуваат од нови инвестиции и нови работни места, чекајќи го исходот од изборите, да видат како ќе бидат понатаке политиките, кои ќе добие власта. Едноставно, на тие предпоставки наши велиме дека и буџетот за 2016 година, посебно делот каде што е предвидено растот од 4%, е нереален. Целосното интервју на Радио Слободна Европа со председателот на Собраниската комисија за финансирање и буџет и пратеник на СДСМ Маријанчо Николов ќе имате можност да го гледате денес на програмата на телевизија КИС со почеток во 19 часот. Денес имавме сончево и тивко време со умерена локална облачност. Утринската температура се движеше од 7 до 14 степени, а дневната од 17 до 23 степени. За утре метеоролозите прогнозираат променливо облачно време со подолги сончеви периоди. Утринската температура ќе се движи од 7 до 13 степени, а дневната од 17 до 22 степени.